Министерството за образование и наука трета година по ред доделува стипендии за изучување на старотурски јазик. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски информираше дека Министерството за образование и наука годинава ќе додели 20 целосни стипендии за додипломски и за постдипломски студии за изучување на старотурски јазик на некои од светските универзитети на кои има катедри за отомански студии. Во архивите на Република Турција, како и во нашите архиви, во музеите низ Република Македонија, постојат многу документи од времето на османлискиот период, кои што можат да содржат важни податоци за историјата на Битола, на Македонија и на другите населени места, кои што во тоа време имале администрација. Нели, уште тогаш се воделе матични книги, имало судови, во Битола имало, нели, воено училиште каде што учел Мустафа Кемал Ататурк. Па така, убаво би било кога повеќе луѓе би го знаеле старотурскиот јазик, затоа што повеќето од тие документи се напишани на старотурски јазик и можеби и оттука потекнува идејата на владата на Република Македонија за организирање, тоест за финансирање на овие обуки. Рокот за пријавување на заинтересираните кандидати за академската 2016-2017 година ќе трае до 30 септември. Изминатите две години Министерството доделило стипендии на девет кандидати. Четворица од нив биле на додипломски, а петмина на постдипломски студии. Кандидатите најмногу се заинтересирани за изучување на старотурски јазик на универзитетите во Софија, Сараево и Истанбул.